Проблемот е зошто ние еве и зошто почна сите медиуми, сите интелектуалци, не сите, дел од тие кои што сега се во опозиција, кои што поддржуваат опозицијната власт меѓу ДУИ и СДСМ, кој што веќе 7 години на власт. Смената е реториката затоа што претседателката го употребила терминот Република Македонија. Па за клетвата е внатрешно прашање на Република Македонија. Тоа не е прашање во ООН, не е прашање на седница на ООН или седница на Европскиот совет. Да, ама е прашање билатерален договор, Преспа. Кој што стана многу билатералниот договор од Преспа во став 10, алинеја Б, ви стои дека вие имате значи право да задржите употребата на терминот Република Македонија и придавката македонски се до почетокот на отварањето на првите поглавја кластери од преговорите на Европската унија, кој не заборавате, ни беше ветено кој ќе го смениме името дека ќе станеме веднаш членка, ќе отпочнеме преговори со Европската унија. Бидејќи Европската унија тоа не го одржа ветување, Грција исто така не одржа ништо, ниту еден патокас, ниту еден меморандум во однос на тоа да го смени во барем она грчкото Скопје во делот на патоказите. Значи зошто ние тогаш кога имаме право по тој договор да го употребуваме името Република Македонија и придавката македонски за внатрешна потреба се до првото отварање на првиот кластер и потоа уште 5 години до после отварањето на првиот кластер. Значи, пазете, ние не сме почнали преговори со Европска унија, не сме отворили ни еден кластер во тој дел, треба да поминат после тоа 5 години, па некој да протестира, зошто ние внатре во Македонија протестираме, зошто Мицотакис протестира, господин Мицотакис. Што тој знае дека, ако се прочита договор, дека ние имаме право за речна употреба да го употребуваме. Таа е реториката. Да, тие протестира.